Денеска во Кочани се регистрирани четири нови позитивни на заразени со коронавирусот. Во последниве 24 часа регистрирани се 173 нови случаи на заболени од ковид-19 на територијата на целата држава. Во Скопје 75, Струга 14, Охрид 10, Куманово 9, Тетово 9, Штип 8, Гостивар 7, Дебар 6, Свети Николе 6, Прилеп 6, Кочани 4, Кичево 3, Ресен 3, Велес 3, Кавадарци 3, Гевгелија 2, Струмица, Крушево, Пробиштип, Валандово и Берово по еден ново дијагностициран со ковид-19. Истовремено 150 пациенти се излекувани, а починати се 15 пациенти позитивни на ковид-19. Со ова, вкупниот број позитивни случаи во земјава достигна 6625. Излекувани се 2784, а починале 319 пациенти.